Се пријавив на оваа тродневна обука за социјално претприемништво, која што има за цел понатака да не воведе како во тоа што е социјалното претприемништво и како понатака ние кои што сме заинтересирани да ги практично имплементираме нашите бизнис идеи во областа на социјалното претприемништво. Се пријавив на оваа обука затоа што сакав да го збогатам моето знаење од областа на социјалното претприемништво, за кое што имам некои основни познавања, и сметам дека оваа обука, со оглед на тоа дека станува збор за предавач кој што има стекнато навистина богато искуство од оваа област, ќе ни понуди многу практични примери преку кои што ние, студентите, ќе можеме да реализираме некои наши идеи. Сметам дека овие обуки кои што ги организира факултетот во соработка со огромен број на светски рангирани програми обезбедуваат ние студентите да се надоградуваме и пред се едноставно да го рангираме нашиот успех на едно многу повисоко ниво од она што претходно сме биле, односно претходно, пред да не бидеме на некој овој вид обука. Денешнава обука, наречена Социјално претприемништво за локален развој од идеја до план, е во соработка и на основ на ЕУ проект од Western Balkans Alumni Association заедно со Центарот за меѓууниверзитетска соработка на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Се работи за нов концепт на деловно работење, кое што како цел нема максимизирање на профит на индивидуи, туку пред се решавање на социјални и еколошки проблеми во рамки на едно општество. Инаку темава е доста актуелна и пред се многу важна на глобално ниво, а како пример можеме да спомнеме и Европската унија, во која што и покрај тоа што се работи за развиени економии, сепак се придава многу големо значење на оваа проблематика и во истата 10% од бруто домашниот производ веќе отпаѓа на социјални претпријатија, додека од друга страна секое четврто ново отворено претпријатие исто така е социјално претпријатие. Оттаму можеме да видиме дека проблемите кои што ги имаме и ние, всушност ги имаат сите останати економии и се во зависност од тоа колку ќе се посветиме на нивно решавање, такви резултати можеме да очекуваме и да имаме. Она што денес ќе биде презентирано и во рамки на утрешниот ден секако е нови знаења во однос на значењето на социјалното претприемништво, начин на формирање на социјално претпријатие, вклучително изработка на конкретен бизнис модел и се надеваме на доста креативни идеи од страна на учесниците кои што ќе резултираат со нивна идна апликација во пракса. Прво е потребно да се формира алумни клуб, на кој што во рамки на универзитетот веќе се работи, но кога ќе се формира алумни клубот ќе имаме континуирана комуникација со завршените студенти и веќе подобра претстава ќе се даде за она што значи реализација на стекнатото знаење во пракса. Од обукава можам да видам дека доста од пријавените се студенти од Економски факултет, не само од нашиот универзитет, туку и од другите универзитети, што ми дава за право да верувам и по она што го кажаа самите учесници, дека во иднина тие планираат да отворат своји бизниси и токму и поради тоа се приклучиле во рамки на една ваква обука.